Расправата која што ја води Министерството за правда, ние како Државна изборна комисија сме вклучени, но да напоменам, ние сме вклучени во делот само на техничкиот дел на некои прашања кои што се од интерес за организирање и спроведување на изборите. Немаме никакви ингеренции или надлежности да навлегуваме во политичкиот дел на изборниот законик. Ние сме Државна изборна комисија која што е со најкраток рок мандат, а веќе и спроведовме еден референдум, спроведовме претседателски избори и еве не чекаат и парламентарни избори. Државната изборна комисија е спремна и ќе ги организира и спроведе овие избори. Дали ќе биде тоа една изборна единица, дали ќе биде со шест, ние сме спремни и ќе ги организираме и спроведеме изборите. Можеби, доколку се има една изборна единица, ќе ни треба нов софтвер, ама мораме да го набавиме за една изборна единица, знаете, за резултатите, за да ги кажеме мандатите. Во суштина, јас нема многу да должам, ви пожелувам успешна работа и дебата по ова, ова е добра дебата за развој на демократијата во Република Северна Македонија и се надевам дека за ова прашање ќе има консенсус од сите политички партии, а ние како Државна изборна комисија, тоа е наше мислење и став, ќе го спроведиме законот како што ќе го донесете вие овде во парламентот.